доаѓа времето на промени. Доаѓа времето на сериозна борба против криминалот и корупцијата. Доаѓа времето кога кражбата ќе запре, а парите ќе ги вратат. Ќе се вратат 630 милиони евра потрошени на Скопје 2014. Стотиците милиони евра кои што се одлеале во Белизе. Ќе се запре изградбата на новата барокна зграда за Народната банка на Македонија. Сите овие пари се пари кои што можеа да се искористат за подобрување и на условите за живот на граѓаните на Прилеп. Со овие пари, прилепчани можат да живеат многу подобро и да се направат многу повеќе капитални инвестиции. Веднаш по смената на власта, СДСМ им ветува на граѓаните на Прилеп автопатско поврзување помеѓу Велес, Прилеп, Битола и Меджитлија. Изградба на конечно на агроберза. Изградба на хидросистемски акумулации и особено хидроакумулацијата Црна река. Изградба на целосна гасификација на Прилеп и систем за централно грејење. Како и нови градинки кои што им фалат на граѓаните на Прилеп. Ова се само дел од мерките кои што ги ветуваме на граѓаните на Прилеп, кои што ќе возможат подобар живот, повеќе работни места и повисоки плати за сите прилепчи. Благодарам, ако имате прашање, повеќе. Следниот ден од кога ќе се воспостават условите за фер и демократски избори. Ако се воспостават тие услови утре, веднаш наредниот ден. Ние целосно ја поддржуваме работата на специјалното јавно обвинителство и ги повикуваме и сите останати политички партии и чинители во општеството да се држат до договорот и да ја поддржат работата на специјалното јавно обвинителство. Само да ве подсетам, ова јавно обвинителство се формираше со поддршка и консензус на сите четири политички партии застапени во Собранието на Република Македонија. И се надеваме дека и понатага ќе продолжат да ја поддржуваат работата на специјалното јавно обвинителство. Што се несува до конкретните мерки, не ја коментираме работата на обвинителството, ниту пак на судските органи. Во Македонија, кога да се одредат, ќе има фер и демократски избори. Ако се фер и демократски изборите, ќе бидат мирни. Апсолутно сте во право. Оваа власт е 10 години. Истите луѓе, истите ветувања, истите лажни ветувања. И до сега не направија ништо. Сметаме дека апсолутно Македонија има капацитет, има можности да ги изгради овие мерки и овие проекти кои што ги ветуваме на граѓаните. Како? Така што новата власт нема да троши за себе, нема да краде, нема да префала пари во Белизе, нема да гради споменици, нема да гради барокни згради. Парите ќе ги насочиме кон капитални инвестиции и кон граѓаните. Тоа е нашата програма. Чекувате ли можеби да дојде до некакво нарушување на НАТО, која државата да се изобрази макроинвестиции, изборање на посомничените на аферите кои што ги работи на Белизе? Повторно ќе кажам, јавен повик до сите политички партии кои што се подписници на договорот, кои што со консензус го изгласаа формирањето на специјалното јавно обвинителство, да продолжат да се стојат на зборот, на подписот на и на договорот и да продолжат со поддршката на специјалното јавно обвинителство. Од друга страна, перфектно ми јасно дека бандитот Никола Груевски се бори за гола кожа. Ќе треба нему да му го постави за прашу. Очекувате да кажете на 20 февруари, како тоа е крајниот датум кога Македонија треба да се примени за конечниот датум на изборите? Нас ни е апсолутно јасно и веќе го кажавме нашиот став, имаме и одлука на Централниот одбор. Услови за фер и демократски избори на 24 април за жал нема и не може за жал да се постигне физички. Ние сме подготвени за фер и демократски избори следниот ден, кога ќе се заврши пречистувањето на избирачкиот список и ќе се постигне договор за реформа во медиумскиот сектор. Впрочем, минатата недела многу конкретно ни покажа колку е важна реформата на медиумскиот простор. И затоа цврсто остануваме на овие ставови.
но фер и демократски избори во Македонија ќе има, затоа што тоа го баравме ние, затоа што ние го почнавме овој процес, тоа го ветивме на граѓаните и тоа ќе го свариме.